Ми представува посебна чест да бидам дел од оваа свеченост со која Стопанската комора на Македонија одбележува 98 години од своето работење. Значајна, но и ретка е оваа годишнина. Не само заради бројката која што сведочи долга традиција на здружување и на заштита на интересите на стопанствениците, туку и заради фактот што оваа годишнина говори дека Стопанската комора е сопатник низ историјата на македонската државност. Тоа е факт достоен за почит и ги заслужува сите признанија. Низ текот на овие речиси 100 години, Комората како облик на организирање на стопанството во нашата држава со својата активност и функции даде огромен придонес за развој на македонското стопанство. Секако првенствено во заштита и афирмација на интересите на низините членки, компаниите, а потоа и во организацијата и спроведувањето на разни стручни обуки и оспособување на кадрите, настани за размена на информации и искуства за подобрување на работењето на компаниите, членки на Комората, развојот и информацијата на стопанските потенцијали преку медиумската промоција, преку промотивна и представничка функција на одредени специализирани организации, чиј основач беше Стопанската комора. Од огромен придонес е и меѓународната соработка на Стопанската комора, како и незината посредничка улога во обезбедување на контакти и деловни врски на своите членки со компании од Европа и од светот. Владата на Северна Македонија и Стопанската комора имаат одлична соработка. Впрочем, и економската програма на владата е создадена во најголем дел од економски аспекти што дојдоа како препорака токму од Стопанската и од другите комори во Северна Македонија. Она што е уште позначено, имплементацијата на таа економска програма има сериозни успеси и резултати. Економските политики на владата во изминатите 2,5 години направија пресврт на повеќе полиња. Во мај 2017 година наследивме БДП во минус 1,8% и го зголемивме на 3,5% во просек на последните 4 квартали. Отворивме 60.000 нови работни места, што е рекорд за толку кратко време, и ја намаливме невработеноста на 17,1%, од што представува незапамтена бројка до сега. Со вакво темпо и со очекувани инвестиции по формалното планирано членство на државата во НАТО до 2024 година стапката на невработеност проектираме да достигне под 10%. Членството во НАТО и стартот на преговорите со Европската Унија засилува геостратешката позиција на Северна Македонија и се зголемува безбедноста и стабилноста на земјата, со што се создава подобра основа за економски раст и развој. Тоа влие и во подобрувањето на кредитниот рейтинг на земјата и на зголемување на домашните и иностранските инвестиции. Со членството во Европската Унија влегуваме во голем и развиен пазар и ги зголемуваме перспективите за економски раст. За 2 години подпишавме договори за 34 домашни и странски инвестиции во износ од 740 милиони евра. Се изградија 12 нови фабрики, а се градат уште 22. Со програмата за поддршка на инвестиции на технолошкиот развој, дури 170 компании се стекнаа со право и добија финансиски средства за инвестициски вложувања за набавка на нови машини и опрема, како и за инвестиции во објекти и земјиште. Финансиската поддршка од оваа програма преку Агенцијата за странски инвестиции и промоција на извозот се доделува за реализирани почетни и дополнителни инвестиции неопходни за дејноста до 10% од реализираната инвестиција. Вкупната вредност на инвестициите во овие 170 компании изнесува 230 милиони евра, со што се отворија 4577 нови работни места, од кои во 2018 се веќе вработени 2117 лица. Како го подигаме нивото на развој на нашата земја, така и потребите растат. Сакаме да создадеме креативна, модерна, дигитална економија, која што ќе значи современа економија на третата деценија на 21. век. Тоа секако треба да биде остварено заедно со стопанските комори во државата и особено со Стопанската комора на Македонија, како најстара и најискусна, која го зазема местото на еден од најзначајните економски фактори во нашата земја. Токму затоа, во име на значајната годишнина на Стопанската комора на Македонија,
Ми беше чест да ги доделам наградите и другите признанија на Стопанската комора на Македонија за 2019 година. Посакувам да бидете успешни како што бевте досега, да придонесуваме заедно за развојот на нашата земја и да се видиме за 2 години на 100 годишнината од оваа комора. Благодарам.